Општина Чешинова Блешева работи на хортикултурно уредување во повеќе населени места во општината. Со овој проект ќе бидат опфатени 11 населени места за кои општината распиша тендер за избор на најповолен изведувач. Од општината за реализацијата на овој проект истакнуваат. Проектот хортикултурно уредување представува партерно уредување на 11 населени места од општината во кои се опфатени Бањес, Панчево, Соколарци, Чешиново, Жигјанци, Уларци, Теранци, Бурилчево и Кучичино. Овој проект всушност представува уредување на централните подрачја од населените места во вид на мини плоштади кои ќе служат за рекреација на населението од општината. Овој проект е финансиран од Агенцијата за поддршка и во земјоделието и руралниот развој. Овој проект изнесува 1 милион и 25.000 денари. Во тек е тендерска постапка за избор на фирма изведувач. Со изборот на фирма изведувач во најкусар временски рок очекуваме да започне. Општина Чешинова Блешва паралелно со овие активности распиша и јавен повик за избор на поволен изведувач за изградба на фекална канализација во населеното место Чифлик.